сонував сон. Два сона набашка. Во едниот видов 10 гроба, ама не знаев чии се. А во другиот 10 мажи со исушени усни. Не баре немаат видено вода. Прашуваа нешто нејасно за Македонија. Ама јас не можев да ги дослушам прашањата. Не можев да им придам од сјајот на очите. Чудни мажи беа тоа. Како да ме гонеа до полнок пред задушница. Само им ги слушнав имињата. Тоа беа имињата на македонските војводи. Ако не можам јас, чедо, ке мора да појдеш ти да ги пронајдеш гробовите и да се присетиш на нив. Каде се гробовите на македонските војводи, револуционери, интелектуалци од 20-тиот век? Каде е гробот на Ѓорче Петров, Пере Тошев, Ѓорги Сугаре, Методија Патчев, Христо Узунов, македонскиот Робин Худ Леонид Јанков, Добри Даскалов, Никола Петров Русински, Турунџе, Јордан Пиперката, Христо Матов? Знае ли некој каде лежат телата на македонските војводи? Попладнето на 4. мај, 12. година, заедно со кираджијата Иван Тоев, доаѓа во Дреновската клисура. Воденицата работел некој турчин од село Дреново. Тој има потврдено дека ги донеле во воденицата. Во воденицата, војводата и кираджијата најдзверски биле измачувани.
bodeni su noževi i bukvalno iskasapeni. Водата пере Тошев. Бил жив, одран. Во селото Фаришке се соберат неговите роднини и нивното барање е да го пренесат мртвиот војвода во Прилеп и таму да го погребаат. Со невидено обезбедување и стража околу селото Фариш, Пере Тошев е погребан во дворот на селската црква. Убав ти ден, војвода. Како сега да ти го гледам телото. Сето избодено и живо одрано од ножеви. Сакав да дојдам, војвода, и да ти кажам дека се уште сакаат Македонија да ја распарчат и да ја го земат името Војвода. А знам, ти толку многу сакаше да се вратиш во Македонија. Потргнувањето од Смилево, Лигушевци го известуваат битолскиот валија за патот по кој ќе се движи четата на Сугарев. И веднаш биле пратени силни турски сили за Мариово. По поминувањето низ полето, Сугарев стигнува во местноста Станиште, над Паралово, над манастирот. Оттука се обидува со четата да се пробие кон селото Грумази. Но, за да стигнат во Грумази, требало да се поминат чукарите. Таму веќе ги чека подготвената пусија од ореовските албанци. Била уништена целата чета. Загинале војводата и сите негови 22 комити. Телата на комитите биле собрани, почнувајќи од чукарите, па се до местноста Суво Кладенче, во непосредна близина на Параловскиот манастир. Војводата Ѓорги Сугаре имал само една рана на градите, затоа се предпоставува дека тој самиот се има убиено, за да не падне жив во рацете на турскиот аскер. Гледаш во небото, војвода, и се знаеш. Арно велеше, во животот постојат 5 минути кои треба да се издржат. И јас мислам така, војвода. Сега Македонија чека одговор. Како ни смакла. Не баре, сака да се искапе во некој сив дожд, војвода.
kakvo li srce imaše vojvoda. Koja li majka beše ta što te rodi? Leonid Jankov. Sam maš nasproti 3000 asker vojvoda i neprijateljite ti se poklonija. Na krajot kaža teka si makedonski od Robin Hood. Toliko mnogo sakaše da je gušneš Makedonija vojvoda, a zaminavo smrt. V avgust 1905. godina Leonid Jankov vodi cel den borba protiv 3000-миот аскер кој пристигнал од гарнизоните во Струница и Дојра. Ридиштата околу Богданци и Гјавато биле покриени со војска. Целта на Кајмакамот била жив да се фати прочуениот војвода Леонид Јанков, кога на крајот му останале уште само два патрона. Со едниот го убил јузбашијата, а со другиот се убил самиот. Прочуениот тиквешки војвода, добри Даскалов, роден во Кавадарци 1884 година. Татко му Захарије е протестантски свештеник, образован, културен човек. Освен тоа, напредени го прифаќа македонското револуционерно движење. Еден, ке кажат, од најписмените македонски војводи. Сите декларации за движењето ке преведува на англиски јазик. Познати се неговите максими. Храбар е оној што свесно се бори за нашата цел, за слободата на македонскиот народ, и е свесен дека за неа може во секој миг да загине. Решеността да се умре му влева храброст, а храброста ја победува смртта, зар не, ке каже добри Даскалов. Во мигот кога неговата керка Невенче ја крева и ја гушка, го прострелува куршум од сад крв. Умира, а само по неколку недели загинува и неговата керка Невена. Даскале, ти носам поздрав од војводите. Се што кажа, така и беше. Тој што не сака да работи за Македонија, поарно и да не се раѓа. А ти, Даскале, ами ти што направи? Загина од своја рака в плеки. Од брат Македонец, Даскале. И до ден денес е така во Македонија. Секој се плаши само од себе си. Секој си бега од собствената сенка, Даскале.